За движењето Знам Зоран Заев во името на Венко Филипче повторно е избран за претседател на СДСМ, а констатацијата доаѓа од следното. Од вкупно 80.000 членови на СДСМ, за гласање се регистрирале околу 23.000, а на гласање излегле околу 12.000 членови. Со 9.000 гласови за претседател е избран Венко Филипче. Само за потсетување, претходниот устоличен претседател, господинот Ковачевски, беше избран со околу 40.000 гласови. Дополнително од Знам ја цитираат Славјанка Петровска. Се боревме против заробена држава, добивме заробена партија. Кој за Знам е Венко Филипче? Поранешен советник на така наречениот министер за смрт, господинот Тодоров, во владата на Никола Груевски. Министер во владата на Заев до 2022 година. Осомничен дека преку неговата невладина организација обезбедувал инсулин со краток рок на траење. Човекот кој два дена пред да замене од министер префрла 2,5 милиони евра на грчка компанија која гради болницата во Штип. Болницата не е ни почната, ставени се само темели, а се ветуваше дека ќе биде готова до 2018 или 19 година. Од партијата денеска ги повикаа сите незадоволни членови од СДСМ да се приклучат на движењето Знам. Отворена е поканата за прием на сите членови на СДСМ. Движењето Знам за наша Македонија со своето учество во владата ќе биде гарантот дека никогаш повеќе работите нема да бидат исти во Македонија.